Само едно прашање, ако може во темата, дали овој актуелен состав на судскиот совет има кредибилитет воопшто да истражува да се распрашува за политички притисоци во последно кај претседателката на Врховниот совет? Сите органи што се избрани од страна на собранието, па дури и како овој судски совет што се што се има представници од редот на судите кои самите на непосредни избори се избрале, нормално дека во действувањето се има свој легитимитет, интегритет и може да делува, бидејќи ние гледаме дека изминативе неколку месеци судскиот совет делува, носи одлуки едногласно, се подвижуваат процесите, а во однос на Врховниот суд има да коментирам, бидејќи неколку пати сум кажала дека ставови и одлуки на судовите нема да ги коментирам, бидејќи тоа е мешање на извршната власт во судската власт. Благодарам.